Во Средното општинско училиште „Таки Даскалов“ во Битола во моментов учат 983 ученици од различна национална припадност. Од оваа вкупна бројка, 40 ученици се од ромска национална припадност и дел од нив добиваат ученички стипендии за постигнат успех, според проектот за стипендирање, менторство и туторство што петта година по ред го реализира Министерството за образование и наука во соработка со Ромскиот образовен фонд од Будимпешта. Ученици кои аплицирале за стипендии, кои се доделуваат од страна на Министерството за образование, има 11 ученици и истите би се очекувало дека ќе ги исполнуваат условите за, во зависност од тоа во која категорија на стипендисти ќе успеат да влезат, затоа што различен е надоместокот за одлични, многу добри ученици и добри ученици. Според психологот Гичевска, во Средното општинско училиште „Таки Даскалов“, 11 ученици од ромска национална припадност се приматели на условниот паричен надоместок, додаток кој го доделува Министерството за труд и социјална политика, кој изнесува 12.000 денари. Со текот на годините, кај учениците Роми се зголемува интересот за приклучување кон образовниот систем. Штом учениците се вклучени во образовниот систем, мислам ги посетуваат истите права со сите ученици, добро прифатени, добро адаптирани и плюс ние имаме од другите националности голем број ученици кои се во слични услови, меѓутоа овие е предност што имаат право на некоја надокнада. Со декадата на Ромите, исто така, која веќе беше, претходеше, учениците беа од ромска националност, беа корисници на социјална помош, беа корисници на стипендии, што е знак дека интересот за поголемо вклучување и со Законот за обавезно образование, законската обврска, веќе се зголемува интересот и кај овој дел од населението. Кај учениците Роми зголемен е интересот за стручните насоки, за рударскиот, текстилниот и сообраќајниот смер, додека за гимназиската насока бројот е помал.